Почитуван претседател на Македонското собрание, почитувани колешки пратенички и пратеници на Македонското собрание, почитувана македонска јавност, почитувани медиуми, врз основа на членовите 76 и 83 од Деловникот на собранието, а во врска со членот 175, предлагам измени и дополнувања на дневниот ред на седницата со следните два предлог закони. Прво, предлог на закон за изменување и дополнување на Законот за спортот по скратена постапка. Имено, само сосема на кратко, со оваа измена во членот 50 се менува поради констатирани недоречености во примената која се однесува на доделувањето на националното спортско признание, и тоа во делот на Шаховската олимпијада, каде што се врши допрецизирање. Недореченоста се однесува на тоа што не е прецизиран тежинскиот степен на натпреварите во рамките на шаховските натпреварувања, во шахот во рамките на едно натпреварување, како што е во случајов Шаховската олимпијада, што е, впрочем, воспоставен унифициран систем на натпревари во рамки на сите меѓународни натпревари во шах, европски и светски првенства, постојат тежински степени на натпреварувања кои ја определуваат вредноста на остварениот резултат. Овие тежински степени се изразени преку натпреварите на прва табла, втора табла, трета табла, четврта табла и така натаму. Оттука јасно е дека најдобрите натпреварувачи во шах во завршниот настап, од кој произлегува конечен пласман, го играат на првата табла, што следствено претпоставува дека за врвно спортско остварување се смета пласманот освоен токму на првата табла, при што само ваквиот пласман во рамките на натпреварите на шаховските олимпијади е претпоставка за стекнување на национално спортско признание. Слично како и претходниот став, во делот кој се однесува на неолимписките спортови, измената и дополнувањето се врши повторно поради допрецизирање на остварениот спортски резултат, во смисла истиот да претставува врвно спортско натпреварување. Ова е во однос на предлогот на законот кој што го бараме да се донесе по скратена постапка, а се однесува на измената на Законот за спорт. Понатаму, во однос, само се извинувам една секунда. Да. Во однос на измените и дополнувањата за Државниот испитен центар, цениме дека е неопходно да се направи оваа измена поради подобрувањето на условите при изборот на директор и заменик директор, како и критериумите врз основа на кои што истиот ќе биде, нели, возможен и транспарентен, бидејќи овие закони немаат огромни импликации, нема, се во корист на подобрување на институционалниот систем, замолувам за поддршка да бидат ставени на дневен ред и по истите да ве молам да дадете поддршка. Ви благодарам.